Драги гледачи, добар ден. Еве се наоѓаме овдека на ово место, каде што денеска ќе правиме прилог за љубовта и за традиционалниот однос помеѓу двајца млади кои што се сакат и со ова све тоа се удварат. И овој прилог за љубовта може да се примети да денеска младичите се удварат у дискотеки, у темни места док свира техно и танго и све тоа, и тоа не е лепо, док ретко може да се најде на еден класичен начин на удварање. И управо ние имавме среќа, ево овдека има еден екземплар кој што управо тоа прават и јас сега ќе ги питам разговор. Дечко, дојди! Дојди! Извини, женска! А, ако сакаш. Ево, он е овде врло љубазен и ние веднаш ќе поразговараме. Е, дечко, баш ми е драго што со еден ваков екземплар разговара, кој што ретко има денеска младичи кои што со девојките шетат по парк вака. Дали сте одавна заедно? Не, не, сабајле ја собрав, батка, сега главам и се удварам. А, ти вероватно се удвараш на оној класичен начин што е. Па зависи за кого е класичен, за мене е тој едини начин, затоа што сите риби ги имам заглавено на тој начин и парче правам по градов. Ја, батка, не и реков дали може да ја полюбам ако ја фатам онаа гранка ондека. И она се сложи нормално. Пази полюбац. Пази се полюбац. Ето, драги гледачи, баш имаме среќа што ќе присуствуваме на директен пренос, пошто она ќе му даде да ја полюби, уколку он ја фати гранката. Драги гледачи, не знам што е работа, овакво немаме среќа, меѓутим ова малце од одма ќе го направи, со други информации ќе ставиме малце покасно. Миле Паника, А1 телевизија. К15!